Иницијаторите за изградба на црквата Света Тројца во Пишица бараат помош од сите за црквата што побрзо да биде изградена. По осветувањето пред две недели интерес има. Епа, ние еве како црквен одбор првата фаза мислам дека успешно ја завршивме. Темелите и плочата е поставена. Полека материјалот стигнува, еве вчера беше од донирани и цигли. Стубовите од денеска почиње да бъдат. Првата фаза, што е, да речеме, може би најтешка за да се стартува еден објект, помина, како што помина. Сепак, и од иницијативниот одбор знаат дека големите проблеми и сметки ќе стигнуваат до прва. Во сета работа, наша голема благодарност е до сите до сега добронамерни и фирми, и физички лица што донираат, што го направесме, но самите проблеми за изградба и поголемите финансии до прва следуваат, што мислам дека со помош и со добронамерните и фирми и луѓе, жители на Пишица, на општина Провиштип и на сите општини околу Провиштип и Пишица, па полека да ги собереме и другите средства и да кренеме во втора фаза. Изградбата на црквата Света Тројца е голема работа за селото, од кое досега на успешен пат во животот тргнале потомци на многу познати семејства како што се Паризови, Миладинови, Штериови, Величкови и други. Но кулминација е името некогашниот премиер Хари Костов. Покрај нив Пишица е потекло и на познатиот фудбалер на Брегалница Кире Герасимов, но и на познатите пејачки Марија Зикова, Сонја Тарчуловска и други.